Добар ден за најголемата и најмокна младинска организација во Македонија. Добар ден за Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН. Добар ден за сите гости, пријатели, подржувачи. Добар ден за сите вас во оваа преполна сала со млади луѓе, полни со енергија и силна мотивираност за нова победа на ВМРО-ДПМН. Драги пријатели, поминаа 25 години од формирањето на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН. 25 години, полни со успеси, со победи и со напредок. 25 години во кои веќе одамна УМС стана еден од основните столбови на најголемата, најмокната и најподржаната партија од граѓаните на Република Македонија, ВМРО-ДПМН. Денес кога УМС има над 55.000 членови, а ВМРО-ДПМН има над 170.000 членови. Денес не говориме за некоја млада организација или секција, група или нешто помало. Зборуваме за добро организирана, силно мотивирана, многубројна, единствена, цврста, силна, нескршлива и победничка УМС, која од 2005-та на 9 изборни циклуси поред е еден од главните стожери на партијата и со кого се носат победите на ВМРО-ДПМН и на коалицијата. УМС не е бројка. УМС не е само бројка и не е само надеж. УМС не е само иднина или минато. УМС е сегашност. УМС е огромен кадровски потенцијал. УМС е таленти. УМС е машина која работи без прекин. УМС е колектив, но и индивидуалци. Индивидуалци кои, иако млади, превземале одговорност, кои денес се министри во владата, заменици министри, пратеници, директори на државни предпријатија, агенции, раководители на подрачни единици, сектори, оделенија во различни државни институции. УМС е членови на извршниот комитет на партијата. УМС е членови на партиските комисии и тела, членови на општинските комитети и местните комитети. УМС се илјадници млади луѓе кои доаѓаат подготвени да помогнат не само на ВМРО-ДПМН, да помогнат на Македонија. И помагаат. Многу од нив работат и се борат рамо до рамо, заедно со сениорите. Македонија да се придвижи напред, да се решат што повеќе проблеми на народот, да се исполни што повеќе од ветеното, да се оправда довербата, да се надминат проекциите. Ви благодарам, УМС. Благодарност и до сегашниот и актуелен раководен состав на Унијата на млади сили, предводен од Владимир Невовски, кој успешно работи со полна парија и ентузијазам во мощне, тешки политички околности во земјата. Благодарност и до поранешните председатели на УМС, нивните раководства и сите членови на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН. Сите вие и сите тие кои денес не се присутни тука во оваа преполна сала, допринесоа ВМРО-ДПМН да биде она што денес е, партија со највисока доверба кај населението, затоа што најмногу работи, најмногу ветува,
најмногу исполнува, најмногу реализира од ветеното, решава проблеми на луѓето, се грижи за државата и обезбедува напредок за Македонија. Во целата таа операција, УМС даваше и дава значаен учинок и подршка. Заедно со УМС изработивме стотици проекти за младите луѓе и за нивните потреби. Заедно со УМС ги исполнивме условите да се укинат визите на македонските граѓани. Заедно со УМС донесовме огромен број инвеститори и се отворија над 150.000 нови работни места во Македонија. Заедно со УМС Македонија ја направивме 12-та земја во светот, а 6-та во Европа, со најдобра бизнис клима и услови за правење бизнис. Најдобриот проект кој го направивме за младите луѓе во Македонија е токму овој, со кој за илјадници млади луѓе или некаде за нивните родители, кои им обезбедуваат екзистенција и напредок, отворивме нови работни места, отворивме иднина, отворивме перспективи и шанси за напредок и успех во животот. И се уште го правиме тоа. Не застануваме. Колку и опозицијата да се бори да ги намали ефектите од нашиот труд, од нашето залагање, од нашата борба за секое ново отворено работно место, колку и да се труди да ги одврати или избрка инвеститорите со нивните постапки, ние вложуваме максимални напори и во ова тешко време носиме нови и нови инвеститори, затоа што знаеме, најголемиот проблем на младите, најголемата потреба, или ако сакате, најголемиот поклон што може да го добијат, е да им се овозможи вработување и шанса за напредок, за просперитет, за реализација на нивните соништа. Нивните соништа се и наши соништа. Вашите соништа се и мои соништа. Сонуваме и сон, но и заеднички се бориме за неговата реализација. Кога ја добивме довербата во 2006 година, невработеноста беше огромни 38%. Следуваа тешки години, светска криза, европска криза, сега политичка домашна криза. Многу препреки имаше на нашиот пат, но волјата беше огромна, стратегијата беше одлично поставена. Се работеше до последен атом енергија и денес, и покрај се, таа невработеност падна на историски најниски 24,5%. Се што можеше да ни се појави како препрека на патот, се појави, но успеавме и продолжуваме. Ни требаат уште нови работни места, ни требаат и повисоки плати и повисок стандард, ни треба нов напредок и ново намалување на невработеноста. Економскиот тим на владата работи силно на ова и ќе продолжи да работи силно на отворање на нови работни места за младите во Република Македонија. Еве, пред некој ден, Христијан Делев, заменик министерот за економија, ме информираше дека меѓународниот конзорциум Евромакс Ресурс, која има концесијата за рудникот Иловица, која во минатиот период вршеше испитувања на теренот, не само што донесе конечна одлука, туку обезбеди и финансирање и ги завршува подготвителните работи за огромна инвестиција за отворање на самиот рудник, инвестиција од некаде половина милиарда евра во повеќе години. За таа цел, тие добија известување, тие добија потврда, гаранција за кредитирање од германската влада во вкупна вредност од 240 милиони долари за започнување на инвестицијата и работа
на рудникот Иловица во општина Босилово. Со градба ќе се почне во периодот септември-октомври оваа година, а градбата ќе трае година и половина, пошто ќе почне експлоатацијата на рудата злато и бакар. Нивниот план е при градежните работи, при градбата на отворањето на рудникот, да бидат ангажирани околу 1000 работници, а во фаза на експлоатација над 600 рудари и повеќе други вработени. Ова ќе биде значителна инекција, особено за југозападниот дел на Македонија, и значително ќе придонесе за зајакнување на извозот, но и развој на оваа дејност. Овој огромен рудник за злато и бакар ќе биде нов мотор не само на економијата во Струмичкиот и регионот на Југоисточна Македонија, туку и нов мотор на македонската економија. На компанијата собственик, владата повеќе години и помага максимално, со сите сили и со сите можности, за да успее. И тие се многу задоволни од тоа. Затоа, меѓу другото, и се решија на една ваква крупна инвестиција во Македонија. Бил Павлевски, министерот за инвестиции, кој од Хјулит Пакард од Бостон дојде во Македонија на моја покана, ме информираше дека една западноевропска компанија, чиј собственик е со потекло од Македонија, донесе одлука да инвестира во современ производствен погон што би ја ослужувал металуршката индустрија. Инвестицијата би била во Охридско, за што инвеститорот ќе инвестира над 2 милиони евра и ќе креира најмалку 100 нови работни места во првиот период, што ќе значи решение за 100 семејства од овој регион, кои сега имаат своји екзистенцијални проблеми. Доколку тече според планираното, почетокот на инвестицијата би бил во текот на есента, а до крајот на оваа година би финиширал, пошто ќе се стартува со производство. Ќе се занимава со преработка на руда. Виктор Мизо, кој исто така од Њујорк на моја покана дојде во Македонија да помогне, неодамна ме информираше дека во текот на јули следниот месец италијанската компанија Техно Хозе ќе отпочне со градба на својот трет погон, односно третата фаза, трета фабрика на нови 5000 метри квадратни во зоната Бунаджик, при што ќе отвори нови работни места. Инвестирањето на трета фабрика од страна на уште една компанија е уште една потврда за добрата бизнис клима во Македонија и одличната соработка на бизнис тимот на владата со странските инвеститори. Новоизградениот објект е со површина од 12.000 метри квадратни, оној кој што сега во февруари веќе го пуштивме, втората фабрика. И тој веќе овозможи нивното производство да порасне од 5 на 15 милиони евра годишно. Дополнителните 5000 метри квадратни не само што ќе отворат нови работни места, ќе создадат и поголема вредност, и поголем извоз, и поголемо производство на оваа компанија. Советникот за инвестиции Алек Никовски ме информираше дека германската компанија Кеслер, како што најавив минатата година, веќе отвори технолошко развоен и истражувачки центар во Македонија и веќе првите машински и електроинженери од Македонија ги испрати на обука во Германија, од чиј квалитет, мотивираност и посветеност се многу задоволни. И сега, побрзо од планираното, не известија дека планираат со почеток на втората фаза на проектот, а тоа е отворање на нов, односно отворање на производствен погон, фабрика за производство на технолошки производи од електромашинската индустрија. Ќе започнат со работа во веќе постоечки погон, а од септември ќе започнат градба на свој објект во технолошко-индустријската развојна зона Скопје 1, а производството би стартувало кон крајот
на првата половина од наредната година. Ќе започна со 50 вработувања, а потоа сигурно ќе расте овој број. Кеслер е меѓу првите странски инвеститори од електромашинската индустрија во Македонија. Има 90 годишна традиција во производство на опрема и алати за машинско моделирање, брусење, електромотори, CNC машини, сензори и слично. Почитувани присутни, добив известување и од Ивана Николич, заменик директор на Агенцијата за привлекување на странски инвестиции. Деновиве ме информираше дека германската компанија од областа на информатичката технологија донесе интерна одлука да инвестира во Скопје во капацитет за развој на софтвер, при што планираат тоа да прерасне во нивен регионален центар. Инвестицијата за почеток ќе донесе 100 нови вработување, за што ќе вложат 2,6 милиони евра за 3 години. Потоа бројот на вработувања ќе расте. До крајот на летото се планира официализирање на оваа инвестиција и почеток на нејзина реализација. Компанијата веќе изнеми деловен простор во центарот на Скопје и почна со првичните регрутации на кадри. Драги пријатели, вакви инвестиции и новости продолжуваат и ќе продолжат. И покрај сите обструкции и креирање на кризи, продолжување на кризи од страна на СДСМ и покрај сите нивни напори да ја отстрана државата и нас насекаде во Европа и низ светот. Затоа ВМРО ДПМН не е во власта за да и помине времето, туку работи за народот и за државата. Работи на решавањето на најгорливите проблеми на луѓето. А прв меѓу сите е невработеноста, која најмногу ги засега токму младите. Ете затоа УМС на ВМРО ДПМН расте и како никогаш во минатото има 55.000 членови, а ВМРО ДПМН и покрај сите обиди да не прикажат во најцрно светло, има рекордни 170.000 членови и најголема подршка од гласачите на Македонија. Ете затоа за УМС велиме млади што знаат да направат разлика. Разлика помеѓу некои кои со огромна работа и со сите сили и капацитети влечи напред и оној кој со многу интриги, лаги и манипулации влече назад. Не е основната разлика, како што некои ја гледаат, меѓу патриоти и предавници. Основната разлика меѓу ВМРО и СДСМ е работници и неработници. Основната разлика меѓу ВМРО и СДСМ е работници и неработници. И за разликата да биде уште поголема, неработниците, ако по нешто се фатат за работа, е како да го срушат и уништат сработеното, создаденото, изграденото, реформираното од оние кои работат. И кога народот гледа дека максимално работиш и даваш се од себе за доброто на сите, тој е подготвен и да ти прости некои грешки, бидејќи знае дека кој многу работи, тој и греши. И кога народот гледа дека не само што не работиш, туку сакаш и да го срушиш она што друг го сработил, колку и да имал некои симпатии кон тебе, не може да ти верува, не може да се потпре на тебе, не може да не те казни на изборите. СДСМ е казнуван од народот 9 пати поред и не се менува. Напротив, уште толку заглибува во деструктивност
и напор со зла мисла, со лоши дела, со лаги, со деструкција и со сила да дојде на власт. Затоа и со сета подршка која има, откако што Заев се фали по СМС до мен дуктачи нивните, како што вели тој, пријатели однадвор, со сиот тој ветар во грб, огромни истурени пари на платеници и деструктивци, мнозинството од народот, исто како и младите во УМС, знаат да направат разлика. Ете, тоа е денес Македонија. И кога станува збор за нашата борба за отворање на нови работни места, да не го заборавиме проектот Македонија вработува 2, кој го најавив во неделата, веќе е во парламентот на усвојување и наскоро за некоја недела ќе даде повторно можност за секој млад невработен човек до 35 години во наредната една година, кој некој ќе го вработи, да не треба да плаќа ниту придонеси за пензиско, ниту придонес за здравство, ниту придонес за вработување, ниту пак персонален данок на доход во период од 3 години, со врска да мора да го задржи на работа уште најмалку една година. За секој еден невработен човек во Македонија до 35 години. За секој еден невработен човек во Македонија до 35 години ќе ги има овие привилегии во Македонија. За секој еден, што значи и за оние од ВМРО, и за оние од ССМ, и за оние од ДУИ и ДПА, и за оние кои се во други или во ниту една партија, и за македонците, и за албанците, и за турците, ромите, србите, бошнаците, власите и сите останати во Република Македонија. Ние даваме шанса на сите и на секого. Ние работиме за сите граѓани во Македонија. И тие кои не поддржуваат, и оние кои не поддржуваат. Ние сакаме и ним да им помогнеме. И не само тоа. Овој проект предвидува специјални поволности за возрастните. Некои млади се во возраст кога бараат работа, но некои млади се на возраст кога одат во средно училиште или студираат. Тие во тие години не можат да работат и се зависни од нивните родители, од нивната помош, финансирање и парична поддршка. Овој проект се грижи и за родителите на младите, за оние на возраст од 35 до 50 години, кои во тој период не работеле подолго од 5 години и кои се без работа, а кои со овој проект на работодавачите им се дава поволност ако ги вработат. Цели 5 години да не плаќаат придонеси за пензиско, здравствено и придонес за вработување. Со барање да ги задржат уште најмалку една година на работа. Уште подобри услови предвидени се и за оние над 50 години и над 58 години, кои најтешко доаѓаат до вработување. А не ги заборавивме и најранливите, самохраните родители, еднородителските семејства, лицата со инвалидитет, родители кои имаат деца со пречки во развојот, деца од дом без родители, професионални војници по нивната 45 година и повеќе други. Во некои од овие ранливи категории може да се најдат и млади лица, а некои може да се нивните родители. Во овој проект, во неговата прва фаза, за една година се отворија 19.000 нови работни места. Ова е нова шанса, ова е нова можност и за младите, и за невработените, и за компаниите во Македонија. Затоа е ВМРО тоа што е. Народна партија и партија која дава силна подкрепа на бизнисот истовремено, кој пак отвара нови работни места. И она што е најважно, кога ВМРО ДПМН дава ветување, тоа не останува на празни зборови.
Неодамна излеговме со 40 проекти за младите. Иако сите тие ги ветуваме за после изборите, дел од нив веќе се применуваат или масовно се користат. Почнуваат со градба или се во градба или се проектираат. Па така, преку мерката бесплатен железнички викенд за млади до 27 години, која беше проширена со уште еден слободен викенд, поточно секој прв и трет викенд во месецот. Од почетокот на воведувањето до месец мај, веќе ја искористиле 67.900 млади луѓе во Македонија, при што заштедиле 383.000 евра, пари кои останале во џебовите на младите луѓе. Покрај оваа мерка, преходно беше обезбедена и мерката бесплатен, односно слободен четврток за студенти, со кој што се обезбеди бесплатен железнички сообраќај, бесплатна посета на културни, државни установи и користење на жичарницата на водно, при што ваквата можност досега ја искористиле 69.000 студенти и заштедиле дополнителни 270.000 евра, кои останале во нивните џебови. Иста ваква мерка обезбедивме и за средношколците и се нарекува средношколска среда, а досега, почнувајќи од 1. јануари, овој проект го искористиле над 8.000 средношколци, со што заштедиле над 32.000 евра, ветено за младите, реализирано и продолжува. Апсолутно успешна е и мерката бесплатен јавен превоз за сите редовни студенти на државните универзитети. Од јануари па се до оваа недела, мерката ја искористиле над 21.000 студенти, при што месечно овие луѓе заштедуваат над 21 милион денари, односно 342.000 евра. За ова морам да напоменам, покрај владата, голема заслуга има и градоначалникот на градот Скопје, Коце Трајановски, и советниците на ВМРО ДПМН и коалицијата во Советот на градот Скопје. Поздрав до сите нив. Покрај проектот Купи куќа, купи стан, се обезбеди и проектот Купи куќа за млади, при што овие два проекти обезбедија кров над глава на над 900 семејства кои преходно немаа свој дом. Досега се одобрени субвенции во износ од скоро 6 милиони евра за двата проекти, од кои за Купи куќа за млади, кој стартуваше неодамна, и со кој за млади луѓе до 35 години се овозможува дури до 2/3 покривање на трошоците за градба или купување на куќа, досега се одобрени 261.000 евра. Проект кој започна оваа година и досега 13 семејства го остварија својот сон. Со огромна, неповторлива помош од владата предводена од ВМРО ДПМН дојдоа до своја куќа. Конкурсот за проектот бесплатно патување за најдобрите студенти за академската 15-16 година, како што ветивме, беше објавен во текот на месец март и по направената селекција согласно наведените критериуми, 25 студенти по собствен избор одлучија да патуваат во Барселона. Патувањето е реализирано во мај, со што остваривме уште едно ветување кон младите. Проектот продолжува и ќе се спроведува и следната година. Кога сме кај проектите за студентите, се работи и на проектот за промена на студентскиот статус. Најдосна до крајот на овој месец, во владата ќе започне работа на законот
со кој секој студент запиша на некој од државните универзитети, во квотата со кофинансирање, врз основа на што плаќал надомест од 400 евра на годишно ниво, доколку по завршената втора студиска година на прв циклус на студии, практично по положувањето на сите до тогашни испити, оствари посечна оценка од 8,5, по автоматизам ќе биде префрлен во државна квота и ќе плаќа за 50% понизок надомест во преостанатиот дел на студирање, односно 200 евра на годишно ниво. Се остваруваат и другите проекти. Пред објавување на тендер сме за проектот за перални и сушални за младите во студентските домови, кој што треба во наредните денови да се објави. Се реконструира студентскиот дом Гоце Делчев. Спроведена е постапка за набавка на нови лифтови во сите државни студентски домови. Се прават и се работи на сите оние 40 проекти кои неодамна ги ветивме на младите луѓе. Се преземаат активности за реализација на проектот за вработување на најдобрите 100 студенти, а во полнек на реализација е проектот за бесплатна обука за основни компјутерски вештини и странски јазици за млади до 29 години. Во однос на стипендиите за средношколци, кои ќе освојат награда на научна олимпијада и за нивните професори, измената на Законот за средно образование ќе биде доставена во владата следната недела. По неговото усвојување ќе започне неговата примена. Се преземаат активности за проектот за возобновување на отворениот и уникатен амфитеатар со 9000 седишта во Скупи. Се работи и на подготовка на проектот за обнова на учителската школа во Скопје, во која што ќе влезат откако ќе се реизгради повторно високообразовни институции. Се работи и во делот на спортот. 3,5 месеци пред време се почна со реализација на изградба на 20 фитнес зони низ Македонија, кои се практично теретани на отворено. Оваа недела веќе се започна со оградување на локациите, пошто почнува градбата во општините Кочани, Велес и Штип, а наредните се Ресен и Гевгелија. Што се однесува до градбата на 150 игралишта за баскет ни целата држава и изградба на скейт паркови во Штип, Кавадаци, Охрид, Тетово и Куманово, во тек е подготовка на тендерска постапка за избор и ова ќе течи понатаму и ќе се заврши. Се преземаат активности и за изградба на отворен пливачки базен во Шутор Ризари. Исто така, се преземаат и активности и следниот месец треба да биде усвоен ДУПОТ, со кој потоа ќе почне проектирањето, а на почетокот на следната година градбата на нова, најсовремена професионална гимнастичка сала во спортскиот центар Борис Трајковски и затворени тениски терени, како и подготовка од 2018 за градење на отворен пливачки базен, исто така во спортскиот центар Борис Трајковски. Драги пријатели, тоа е една од големите разлики меѓу ВМРО и СДСМ. Не ветуваме напразно. И така и ќе продолжиме. Драги пријатели, почитувани присутни, дозволете на крајот да искористам оваа прилика и да испратам неколку политички пораки до вас на овој значаен настан и голем, не секојдневен собир. Прво, од почетокот на 2015 година до денес, ВМРО, ДПМН и Македонија се нападнати со специјални средства, а СДСМ ја има добиено улогата да одглумат вешт напаѓач. Слабо е врша таа улога. Добро е што огромното мнозинство од народот брзо ја свати играта и не дозволи да подлегне на овој подмолен напад, чии цели сигурно не се во интерес на македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија. ВМРО ДПМН, како владеачка партија, направи проценка на ситуацијата и изгради своја сопствена стратегија за одбрана и надминување на ситуацијата.
Таа стратегија некој ја одобрува и ја поддржува, некој ја критикува од различни аспекти. Секој различно, зависно од информациите кои ги има и поседува, аналитичките капацитети, собствениот карактер и политичкото искуство. Таа стратегија не подразбира дека проблемот ќе се надмине без пречки, без обструкции, кризи при нејзиното спроведување, лични откажувања и жртви, времени остапки, попатни корекции и слично. Целите на стратегијата се на прво место државата и нејзиниот интерес, како и интересот на народот, по цена за тоа да се жртвуваат одредени партиски или нечии лични интереси. Значи, државата пред партијата на дело. Втора цел е надминување на ситуацијата и излегување на предвремени избори, на кои народот, откако беше дозволено на креаторите на кризата да го употреби целото негово деструктивно, манипулативно и несекојдневно оружје. И се разбира откако тој ист народ го виде нашиот однос и работа и пред оваа политичка криза и во нејзиниот тек, да му се овозможи да донесе одлука преку фер и слободно гласање, да си каже кому му верува и која политичка гарнитура, со која политичка платформа и програма, како и начин на работа и функционирање, сака понатаму да ја води државата во наредните 4 години. Второ, судејќи по реакцијата на мнозинството граѓани, оцената по објективни современи методи на мерење на јавното мислење, таа стратегија, година и пол по почетокот на кризата, резултира со следната состојба кај мнозинството од народот. ВМРО-ДПМН има висока поддршка од мнозинството граѓани, онаква како што имаше пред да започне оваа операција насочена против нас. Мнозинството граѓани сакаат кризата да заврши со избори што побрзо. Народот е свесен во што СДСМ ја втурна Македонија и дека неговата цел не е никаква слобода или демократија, туку валкан и измамнички начин за превземање на власта. Народот е потполно свесен и за целите на нивните поддржувачи и има силен отпор кон тие цели, одвучен е да не дозволи нивна реализација. Мнозинството граѓани се свесни дека приказните на СДСМ со фантомски гласачи и немање слобода на медиумите се само изговор за да се одложат изборите, бидејќи знаат дека ќе ги загубат силно. Всушност, како да им веруваат дека нема слобода на медиуми, кога опозицијата е толку често во медиумите, што мислиш ќе почнат да ти излегуваат од фрижидер, кога ќе го отвориш. Згора на тоа, толку имаат слобода да говорат и прават што сакаат, што многу често на луѓето им се згрозува од тој нивен начин на разбирање на слободата на медиумите. Мнозинството граѓани сваќаат дека СДСМ нема извлечено никаква поука од претходните изборни порази. И не само што не е подобрена, туку го има допрено своето дно. Безчувствително го тероризира народот и државата за сосила да издействува доверба и сосила да ја намали довербата во нас. Програма и проекти ниту досега видоа, ниту ќе видат. А и ако пријателите им напишат и дадат, никој не верува дека барем 3% од тоа ќе се исполни со овој деструктивен и изгубен раководен тим на СДСМ. Мнозинството граѓани имаат проценето дека освен што е безидејно и деструктивно водството на СДСМ на чело со нивниот председател, тоа е и со криминални навики и криминален начин на функционирање и на резонирање. Исто така,
Мнозинството граѓани се свесни дека ВМРО далеку подобро би ја водело земјата и во однос на економијата, и во однос на безбедноста, и во однос на реформите, и во однос на националните интереси. Прочитана е и стратегијата со луѓето на специјалното јавно обвинителство. Нивните цели и намери, нивното не само непрофесионално делување, туку и активно партиско функционирање во правец на подршка на СДСМ и оцрнување и загрозување на ВМРО ДПМН. За жал, многумина однадвор, без да направат вабинска анализа, потпаѓаат под приказната дека ова што го веламе неточно или е некоја кампања против СЈО. Многумина од нив, немајќи време за двабинска анализа, превземаат ставови еден од друг, верувајќи дека се точни и проверени. Раководството на СДСМ повторно се фокусирани како да направат некоја нечесна игра во правец на изборите. Пак коваат план како да ни направат некоја нова пакост, некоја нова штета, интрига, подметнување, лажирање, насилие, закочување, оцрнување, клеветење, некако хаос, некакви гадости. Не можат да излезат од таа матрица. Сега клучно е како да се отиде на избори, а СДСМ да не направи преку тие избори нова штета на државата. Покажаа дека се спремни на се. Од нас, а не од нив, се очекува да внимаваме на тоа и да ги зачуваме државните интереси. И ќе ги зачуваме. И ќе ги има изборите, и ќе ги зачуваме државните интереси. И ќе биде победен СДСМ, и ќе биде победник ВМРО ДПМН повторно. Трето, граѓаните кои увидоа наши грешки во изминатиот период, наоѓаа начини да не ги соопштат преку разни начини на комуникација. Ние максимално се трудевме да ги примеме тие пораки, да ги преиспитаме и анализираме нашите чекори и грешки и да се подобриме. Делумно тоа направивме, но има уште работа и ќе останеме посветени на тоа. Работата на препознавање и коригирање на собствените грешки е една од најделикатните работи во политиката. Најдобро е да се спознаат и поправат навреме грешките, отколку како во случајот со СДСМ 11 години да се повторува во прво одделение. Многу ни помогна тоа што и онака нападнати со силни и валкани оружја, не само што не застанавме со работата, туку ги одвостручивме нашите напори. Мора да продолжиме така. Колку и да е тешко, колку и да не напаѓаат, колку и да се обидуваат да не оцрнат, колку и да не дефокусираат. Мораме да продолжиме со многу работа, фокусирани на економијата, фокусирани на проблемите на граѓаните. Тоа е нашиот успех и тоа е нашиот начин за напредок на Македонија и победи на изборите. Четврто, мора да правиме уште многу реформи, кои земјата ќе ја придвижат напред во сите сфери, и во економијата, и во оние сфери кои се посочени од Европската комисија како наши слабости и каде сме критикувани, како администрацијата, судството, безбедносниот сектор, демократијата, медиумите и други. Имаме многу напредок во сите овие сфери, но може уште, и може и повеќе. И ќе има и уште, и ќе има и повеќе. Пето, Македонија е дел од меѓународната заедница и треба и ќе стане член на НАТО и на Европската унија. Црната кампања која некој долго време ја водеше и се уште ја води против нас, пред се меѓународно, ја наруши перцепцијата за нас, кај некои наши пријатели. Со работа и труд, со искрен пристап, со реформи и резултати,
Тоа треба и тоа ќе го подобриме. Не треба сите кои не критикуваат однадвор или однатре да ги доживуваме како непријатели, дури и кога сме 100% сигурни дека нивниот став е неправичен или невистинит. Треба да прифатиме дека дел од тие критичари можеби се во заблуда, а и дека некаде ние нешто сме погрешиле. Треба да продолжиме со добра волја и со добра мисла, со верба во себе, честен пристап и многу работа. Времето ќе ја доведе вистината на површина. Треба трпение и, повторувам, и многу работа. Дури и кон оние кои на вистина ни се непријатели, секогаш кога можеме треба да се однесуваме како што на едно место пишува во Библијата, сакај го непријателот свој. Знам дека во политиката тоа не е секогаш можно. Едноставно некогаш мораш да се одбраниш, но треба секогаш да ја имаме оваа мисла на ум. 6. Со ваков наш пристап и со вакво СДСМ, ВМРО-ДПМН е сигурен победник на следните избори, кога и да се. Што порано, подобро, за да се скратат штетите на економијата, што всушност се директни штети врз грбот на народот, на невработените, на сиромашните, на компаниите и на целото општество. СДСМ смета дека колку подолго има такви штети во економијата, дека тоа оди во нивна корист, во смисла дека луѓето ќе помислат дека одеднаш сме заборавиле да ја водиме економијата како што ја водевме, па треба нив да ги одберат на избори. А штети има. Иако успеавме да ја држиме економијата со стабилен раст, факт е дека без оваа вештачки наметната криза, растот на економијата ќе беше поголем и ќе имаше и повеќе инвестиции и вработувања и повисок стандард, плати и заработка, што ќе го подобреше животот. Нашите опоненти одговорот ќе го добијат од граѓаните на следните избори. Колку подоцна се одржат тие избори, поголема ќе е казната кон СДСМ заради овие негови политики и штети кои што ги прави на сите граѓани на Македонија. Во наредните 4 или 10 месеци, како и да е, Македонија ќе стави крај на оваа политичка игра и на оваа политичка хајка. Избори ќе има и довербата ќе ја добие повторно ВМРО-ДПМН заедно со УМС како еден од нашите клучни столбови. Заедно со вас и заедно со сите граѓани на Македонија, кои сакаат да помогнат во понатамошниот развој на земјата, ќе продолжиме да се бориме за нови победи на Македонија и за народот во неа, за нови успеси, за нов напредок, нови достигнувања, нови работни места, нови шанси, нови можности на младите луѓе во Македонија, за успесите на секој поединец, секоја индивидуа, но и за заедничкиот успех, за нови и повисоки стандарди, поквалитетен живот, остварување на стратешките цели на земјата и се разбира за државните и за националните интереси на Република Македонија. Да живее УМС на ВМРО-ДПМН! Да живее ВМРО-ДПМН! Да живее Република Македонија! Да сте живи и здрави! Ви благодарам!